Топ тема на ваша страна, добро вечер. По 8 месеци, што во дебата, што во ФИОКА, силни притисоци од невладиниот сектор на Европската Унија. Собранието денеска во експресна постапка го изгласа новиот закон за спречување и заштита од дискриминација. Но се чини подеднакво со тензиите, фрустрациите и полемиките што ги предизвика неговото донесување, дилемите во јавноста и понатаму остануваат и по неговото изгласување. Потук, вечерва за дилемите. Кому и зошто му смета новиот закон за заштита од дискриминацијата? Зошто и покрај големото значење и големиот обсек, правата на ЛГБТ и заедницата предизвекуваат толку голем раздор? Дали е тоа битка за човекови права или, како што противниците велат, насилство врз традиционалните вредности? Којот што се плаши, што е различно во новиот и стариот закон и конечно што сработи или не сработи Комисијата за заштита од дискриминација досега и што и како ќе работи новата устроена според нови правила. За сите овие дилеми мои вечерашни гости се Павле Богоевски, пратеник на СДСМ. Добро вечер и добре дојдовте. Владко Ѓорчев, пратеник на ВМРО ДПМН. Добро вечер и добре дојдовте и за вас. Драгана Дрндаревска од Коалиција Маргини. Добро вечер и добре дојдовте. И Александар Даштевски, председател на Комисијата за заштита од дискриминација во овој и актуелен состав. Но ако продолжи практиката на председателот Иванов, за која што денеска дојде информација, се чини и малку подолго. И сосема на кратко би почнал со тоа Богоевски и Ѓорчев. Председателот Иванов не потпиша 11 укази за прогласување на 11 закони, уште 3 двотретински и тоа реформски, од кои зависи и извештајот на Европската комисија се на негова маса, со образложение дека тој дал заклетва дека ќе ги почитува интересите на Република Македонија, а во законите стои дека се донесени од собранието на Република Северна Македонија. Ваш коментар? Значи, не знам што е по-контрадикторно фактот дека не ги подпишал клучните закони за нашиот евроинтегративен процес или фактот дека како оправдание за тоа се служи со тезата дека тој е должен да го почитува уставот на Република Македонија да ги брани интересите на државата. Значи, Република Северна Македонија, нашето ново име и тоа име е донесено согласно уставот на Република Македонија. Самиот факт дека тој не ги подпишува указите за донесените закони укажува дека не го почитува истиот устав на кој што се повикува. А дополнително е фактот дека става една огромна кочница во целиот наш евроинтегративен процес. Но пеки, веќе од одамна, дури и пред години, престанавме да бараме логика во било кој од постапките на Иванов или било каква правна издржаност. Јас се надевам дека ќе најде доволно разум за да се исполни својата уставна должност и да ги подпише уставите на законите, ако не, ќе треба да почекаме подобро време кога тој човек повеќе нема да биде председател, што за среќа е скоро. Ѓорчев, ваш коментар. Па знаете како, мислам дека претставателот Иванов со постапките кои што ги преземе или не ги преземе, ги представува граѓаните на Република Македонија. Јури Иванов како претставател беше избран за претставател на Република Македонија. Исто така, оваа власт, која што воопшто нема намера да го почитува на што се рекува народна волја, став на граѓаните и нивна позиција, го направи тоа што го направи со постапките, со вадење на пратеници од затвор во Собранијето на Република Македонија, со притисоци, со уцени, за кои што слушаме и допрва ке слушаме. И го направиа тоа што го направиа, но останува запишано дека на нивниот референдум кој што тие го организираа, без помење на кутии, без гласовите против, без гласовите кои што беа шкркнати и неважачки бивчиња, гласа за нивното име и за нивната Северна Македонија 28% од запишаните избирачи во Република Македонија. Да скратим, само да резимирам. Да не гласа за политиките на СДСМ, Зоран Заев, Павле Богоевски, останатите 72% од граѓаните. Фактот дека уставот е сменет, дали председателот треба да го почитува или не? Председателот се заколнал на врз уставот на Република Македонија. Врз истиот тој устав кој што уставот е сменет. Богоевски, вие гласавте, горд сте со тоа и сакате да ја смените цела добре, оваа држава. Председателот гласал за врз уставот на Северна Република Македонија, врз уставот на Република Македонија. Председателот на државата
има право да потпише и да не потпише закони. Председателот Ѓорги Иванов реши и одбра да не ги потпише оние закони кои што ги носи ова парламентарно мнозинство. Тоа е познато според деловникот и уставот. Бујрум, повелете, гласајте ги втор пат, да видиме дали председателот на државата ќе потпише. Значи, она што во моментов го прави председателот на државата Ѓорги Иванов, апсолутно согласно уставот, согласно деловникот на собранието, согласно законите. Не е така, колега. Има право да не потпише. Може само кратко. А ова беше само краток коментар. Овие десетина закони повелете, изгласате ги втор пат да видиме кој ќе биде постапен. Едно прашање за вас. Доволно внимание во јавноста. Се извинувам, но сепак настанот е вонреден, а имаме двајца пратеници и овој настан исто така заслужува коментар. Имаме цела емисија околу законот за дискриминација. Ѓорчев, сосема кратко. И вашиот сертификат и вашата изјава е како пратеник на Собранието на Република Македонија. Зошто тогаш не се откажавте од делегацијата која што минатата недела го представуваше Собранието на Република Северна Македонија и како пратеник на Република Северна Македонија седевте и дискутиравте за идната соработка меѓу Македонија и Велика Британија во парламентот на Велика Британија? Затоа што мене довербата ми ја дали граѓаните на Република Македонија, гласачите кои што се силно, силно приврзани за Република Македонија, кои што сакаат Македонија. Чекайте, вие отидовте и седевте на маса, пред вас пишуваше име пратеник од Република Северна Македонија. Пред мене пишуваш само Владимир Ѓорчев и ВМРО ДПМН, не пишуваше пред мене Северна Македонија. Ако ги има можности, да и го тргам. Сега. Значи, не, тука пишува Владимир Ѓорчев. Да, Владимир Ѓорчев ВМРО ДПМН. Пратеници од Собранието на Република Северна Македонија. Тоа е нивниот твит. Во ИПП сте под Република Северна Македонија. Зошто не се откажувате од сето тоа? Ако сте искрени во противењето? Може ли да одговорам? Да, повелете. Да, повелете. Дайте ми да одговорам. Може? Може. Ке ме прекинувате? Не. Но е минута време и преминуваме на тема. Значи минута нема да прекинувате, така? И после нема да прекинувате. После дебатираме на друга тема. Добре. За ова прашање барам конкретен одговор. Еве, зошто не се откажавте од таа делегација? Може и не кажавте, јас не доаѓам во Британија, името е сменето противуставно, незаконски, не го признавам и така натаму и така натаму. Туку вие отидовте и секаде таму сте, уште еднаш ке го повторам. И таму, и во ИПП, Европските народни партии, сега сте под Република Северна Македонија. Зошто не се повлекувате ако сте искрени во тоа што го тврдите дека ова што е направено е незаконски, противуставно, против волјата на народот и така натаму и така натаму, ги знаеме сите ваши ставови. Две минути поставувате прашање, имам можност. Еве две минути на што перица. Значи, господин Христов, една работа ви кажам. Јас во Собранието на Република Македонија, како и сите пратеници, вклучувајќи ги овие неразбрани трговци, кои што велеа дека промената на името е во главата на ВМРовците, кои што Заев ни се колнеше во деца. Така, во деца ли се колнеше? Ве молам за одговор да не навлегуваме во дебат. Ама рековте, нема прекинувате. Ама одговарете сега. Сега. Значи, нас, овие неразбрани трговци, не ни рекоа дека ќе го менуваат уставот на Република Македонија. Не добија мандат од граѓаните на изборите 2016, добија мандат за 500 евра плата, дека нема да има непотизам, дека не знам ке имат меди млеко, чуда и така натаму и така натаму. Че не добија мандат да го менуваат оно што го смени. Друга работа. Не добија мандат на референдумот, иако наполнија 50.000 ливчиња, имавме избирачки места, како беше, Павле, со 96% одзив, така? Ѓорчев, сега мора да ве прекинам, моето прашање беше, тоа е се познато. Зошто вие отидовте како член на делегација на Република Северна Македонија? Тоа ќе ви одговорам во втората минута, рековте, трет пат ме прекинувате, во втората минута ме прекинувате. От кој што вие ми изгубивте пола од времето. Е, сега. Знам дека ви е непријатно, а слушате, ма слушате малце. 70% народ не ме поддржува за ова. Еве вчера во 6 села во Гевгелија, сега кажам, бе во 6 села. И одзивот во тие места ви е за 15%. Значи имаш едно помало населено место, од 100 избирачи излегле 16.
Во Миравци 20%. Во Негорци исто 20-22%. Значи на и еден куп населени места ми се омаке 21 април е тука, ќе видиме, а е од сега сакам да кажам. Значи прво нивелевте дека нема да има устав заев во децата се колнеше дека нема да има таква работа. Го сменија уставот. На начинот на кој што го направи. Колега, нема никаква врска со прашањето. Тука дојдовме збориме за друга тема. Молам бидете парламентарни. Ај да не губиме време од другата тема, ќе го почекам Влад Току. Почитувајте, почитувајте опозицијата, ве победивме на избори. Направивте Ѓорчев, но на вистина ве молам за директен одговор. Директен одговор. Уште сечени лепе директен одговор. Да, значи вака. И покрај сето помење на кути, 96% одзив, 50.000 наполнети ливчиња. Вие го направивте тоа што го направивте. Друга работа. Велевте дека и лажевте. Дека се задржува придавката македонски, така ли беше? Се задржува. Е сега, Ѓорчев, зашто да не навлекуваме во дебата, зашто ако видите, зашто ако видите дека се задржува придавката Ѓорчев, македонски, ја менувате името го менувате на македонската радио телевизија. Ѓорчев, зашто на македонски шуми го менувате името? Зашто на 200 институции оваа недела менувате имиња? Ако се задржала придавката македонски, бидејќи македонски се однесува на народот и нацијата, не на врската на институциите со државата. Вие го бришете идентитетот. Ти ова го знаеш многу добро, само намерно манипулираш и лажеш. Павле, избегнуваш да зборуваме на темата на која сме дојдени. Прашањето беше за Иванов. Уште сечени лепени и монтирани ти валат од најголемите хитови на ВМРО да ги извадиш. И готови сме. Да не значи, навлегуваме во дебата, Ѓорчев. Прашањето беше директно. Зборувано, изборувано, не дојдовме за друго да зборуваме денеска. Владко, ке се задржи, не е дефокусирање. Оваа недела вие бришат име на 200 институции, ништо веќе Ѓорчев, нема да вие македонски во оваа држава. Ке имаме посебна дебата го задржали за името. Прво, не го менувате името, го менувате името. Ке имаме посебна дебата за таа емисија, Ѓорчев, прашањето е... И сега сакате некој да ви ги премолчува сите овие работи. Ѓорчев, прашањето е зошто Владко Ѓорчев отиде како дел од делегацијата на Република Северна Македонија. Затоа што моја задача е секаде колку што можам повеќе да кажувам Македонија, Македонија, Македонија. Затоа што народот што ме гласал за мене да ја представувам Република Македонија. Нив не го овластил народот да ги гласа на таа платформа што ја спроведуваат. Затоа што не сакам да се согласам во оваа држава никада да нема придавка македонски, а ни рекоа дека придавката македонски е задржана. Затоа што македонска телевизија, не знам, македонска опера и балет, македонски шуми и така натаму и така натаму. Затоа што Боби Христов, мене народот кој што ме гласал во 6-та изборна единица, на Потего, Тетово, Гостивар, Дебар, во Брвеница, Теарце и сите други населени места, Јагуновце, ме гласал за Република Македонија. Предходно, во 3-та изборна единица, во цела Источна Македонија, дека истата е тезата на Иванов. Вие отидовте како пратеник во Велика Британија на Република Северна Македонија. Океј, што сакате сега да се самоубиеме? Не. Кажете, или го признаваме, или не одиме таму, бидејќи тоа не понижува лично. Нашата борба како македонци не завршува тука. Нека не поправаат, нека ни забрануваат. Тебе, сега Павле нека кажува, не смеам да кажам Македонија. Смеам ли Павле да кажам Македонија? Не, нема да ви дозволам. Нема да ви дозволам. Забрането ни е. Кога ќе представуваш институција во меѓународен правен собрек и да должен си со формалот име. Павле, ние сега ако скандираме Македонија, одбивам да ти влезам во овој циркушов правен. Дојдовме да збориме за недискриминација. Нема да ви дозволам. Ама дискриминиран сум. Нема да ви дозволам повеќе дебат. Не можам да бидам дел од државата во која што Владко ти си се осен дискриминиран во оваа држава. Како не? Дискриминиран целиот македонски народ. Ѓорчев, еден од Ѓорчев, еден сте од најактивните на меѓународната сцена. И сакате да ве молчиме? Еден сте од најактивните на меѓународната сцена. Дали ќе присуствувате на следните состаноци на Европската народна партија каде што сте од Северна Македонија. Знаете што Боби? Значи ќе присуствувам секаде. Не е тоа ли секаде? Не, апсолутно не, затоа што до вчера бевме под фирм, па се боревме и велевме Македонија, Македонија. Нашата улога е наредниве години и децении да го изговараме, да го кажуваме името Македонија, затоа што сега ни овие неразбрани трговци во Македонија ни забрануваат да велиме Македонија. Ви благодарам. Околу ова ќе организираме нова тема, а ќе организираме посебна дебата. Тука сме околу законот за
спречување и заштита од дискриминацијата. Рекорд во дебата, 8 месеци и дебата, и малку во фиока. Па еден тактичко-деловнички пресврт, повлекување на законот, враќање назад во процедура, по итна постапка, се со цел да се стигнат оние рокови кои што се дадени од страна на Европската Унија, бидејќи еден од законите, врз основа на кој што ќе се пишува и предстојниот извештај. Ѓорчев, како председател на комисијата, зошто толку колебање до сега? Затоа што немаше мнозинство во комисијата, затоа што предлогот кој што дојде од власта, од СДСМ, од министерката Мила Царовска, од владата на Зоран Заев, предвидуваше бришење на досегашната одредба, досегашниот закон, каде што се вели дека бракот е заедница помеѓу еден маж и една жена. Во новиот закон кој што го предлага СДСМ денес и го гласа, значи веќе нема одредбата дека бракот е заедница помеѓу еден маж и една жена. Бришењето на бракот, затоа што апсолутно се гледа која е намерата на оние кои што го спроведуваат сето ова е, да се избрише бракот како заедница помеѓу еден маж и една жена, после тоа да имаме ревизија во делот на усвојувањето на децата без родители, значи политиката на посвојувањето да се... Не се регулира тоа да со другите закони, закон за семејство и целиот, но и се други закони? Знаете како, тоа постепено оди и се гледа веќе намерата, јасно е на власта која е намерата. Тоа Павле Бугоевски, ако не се лажам, тоа го кажи од Собраниската говорница, тоа е дека има намера, ако добро те разбра Павлет, значи ти сметаш дека треба да се смени, односно не треба бракот да биде заедница помеѓу еден маж и една жена. Не си ме разбрал, ама едва чекам за да ти кажу. Ама не, тоа, да, не си ме разбрал ни приближно тоа. Окей, кажи го ставот тогаш. Не си ме разбрал ни приближно тоа, што едва чекам да завршиш со тоа, за да си ја кажам. Ама не ме прекинуваме тогаш. Значи ја ни еднаш не те прекинав, мене 10 пати го сега ме прекинав. Значи, намерата е да се ревидира бракот како заедница помеѓу еден маж и една жена, понатаму врз основа на тоа да се ревидираат политиките на посвојување во Република Македонија и консеквентно да имаме промена на курикулумите во делот на она што го учат децата во градинка, во основна школа и така натаму во лекциите за семејство и сето останато. Дали е тоа така, треба да одговори Павле Богоевски. Јас ова го поставувам како прашање, јас ова го поставувам како дилема. Јас ова едноставно... Пред да одговори Богоевски, јас сакам да ве прашам од каде сите тие предпоставки, да не бидам вулгарен па да го поставам прашањето поинаку дали гатате, бидејќи ова е можеби еден од ретките закони со европско знаменце, кое што како подкрепа зад себе ги има и сите европски регулативи и меѓународни конвенции со кои што се усогласува. А зошто сметате дека токму бришењето на бракот од поимникот во законите го отвара патот за сето тоа што вие го зборувате, бидејќи сите тие други гаранции можат да се постигнат и осигураат низ останатите сет други закони кои што го регулираат, ја регулираат оваа сфера? Видете, јас, кога беше дискусијата во Собранијето минатата недела, 10 пати, ја прашав министерката за труд и социјала Мила Царовска, министерката на Зоран Заев, како таа го поима бракот. Дали го поима бракот како заедница помеѓу еден маж и една жена и дали треба да има ревизија во политиката на посвојување. Таа 10 пати не одговори. Ако добро го разбрав Павле Боговески, тој лично смета дека треба да имаме редефинирање на прашната заедница во Република Македонија и во политиките на посвојување. И во делот на трансродовите политики, така натом и така натом. Ако погрешно сум разбрал, во ред. Во ова студио и во оваа емисија, пред година, година и пол, во дебата со друга пратеничка од редовите на СДСМ од Шарената револуција, Ивана Туфекџиш, таа кажа дека смета дека треба да има редефинирање на бракот и дека треба да имаме истополови. Тогаш беше истата дилема, бракови. Се секавам на таа дебата, бидејќи повторно... Тогаш Лупенска беше, не бевте вие водител, да. И уште една сме имале повторно со мене, небитно, меѓутоа повторно се фокусирате на дилеми кои што во законот ги нема. Видете, но факт е дека во законот се брише. Се брише одредбата каде што вели дека бракот е заедница помеѓу еден маж и една жена. Чекам да ти кажам зошто, значи, исто како што ти кажа. Значи, како нема значење таа одредба. Ама не, еве кажам, да стои така, нема значење. Добро. Друга работа. Исто така,
Во делот на приговорите од Венецијанската комисија, ќе може повеќе да каже господинот Даштевски, значи апсолутно станува збор за намера на власта да се збрише и да се избриша, а се разреши целата актуелна комисија и дека се почнува од нив. Значи, едноставно шарената револуција решила дека треба да се формира сега секретаријат со нови, предпоставувам, стотина вработувања и да се формираат нови тела на линија на она што секој ден гледаме. Например, ајде конкретно, да дадеме малко само да довршам. За формирањето на секретаријатот ќе ве демонтират лично господинот Даштевски, бидејќи во нивниот извешта стои дека една од најголемите забелешки е недостаток на стручни дела. Не, да ги начистиме лажбите. Само да резумирам. Значи, со новиот закон се предвидува дополнителни трошоци во делот на формирање на нов секретаријат, на ист начин како што се формира нели ново министерство, па имаме вице-премиер кој што со месеци не дошол на работа, кој што го гласал и Павле Бугоевски цел СДСМ. Не, не е исто секретаријат со стручна служба. Стручна служба, кажете колку десетици вработувања се тоа? Тоа се дематаму нови заменици на линија на она што го уведовте сега секој јавно предпријатие да има заменик директор со свој привилегии, со свој кабинети, со свој возачи и така натам и така натам. Значи, се тоа што го обременува буџетот, власта треба многу подобро да го објасни. Секој ден се формираат нови тела, нови секретаријати, да се заменици директори, да се нови да вработувања, Мира Дизел и така натаму и така натаму. Да се задржиме на ова. Не кажувате колку ќе чини се тоа. Народот треба се тоа да го плати. Кажете не колку ќе чини сите овие проекти. Ворете, инако ќе дојде на рети господинот Даштовски околу недостатокот на стручни служби. Еве го тука извадокот од годишниот извештај за 2017, не знам дали ќе се повтори истата констатација во 2018, но прво еве бидејќи беа прозвани. Павле. Пак. Прво една работа која што постојано ја повторува колегата Ѓорчев, ако погрешно сум ве разбрал, тогаш ок, ќе се повлечам и да, како наратива тоа е во ред, со една работа што мора да се потенцира, никогаш се немате погрешено, се немате повлечено за наводно погрешно разбирање, цело време некако погрешно разбирате. И токму тука е проблемот, господине Ѓорчев, вашето погрешно разбирање резултира во јавноста со еден тон омраза, хомофобија и трансфобија и голем број на уништени животи. Ве молам немојте ме глумите потресен, знам дека тоа свесно и намерно го правите. Бугоевски, ве молам. Но, Ај, аргументирајте ги овие ваши тврде, ова се тешки обвинувања. Ставете ме да зборам и ќе ви аргументирам, господине Ѓорчев. Извинете, што од ова што кажете не е точно? Ве слушавме 20 минути. Да се слушаме и да дозволиме. Да го поставите, а кажем и ќе ви кажам. Да, многу тешки се и свесно се кажани во. Значи, видете ад хоминем, Бугоевски, дискутирајте културно. Кога станува збор за вас и вашите ставови на тема LGBT луѓе, да и тоа како одам ад хоминем. Зошто сте волку агресивен? Видете, одите со ад хоминем, каде ви е толеранцијата? Кон вас и кон вашите ставови за состојбата на луѓето со поинаква сексуална ориентација и родофинитет, немам никаква толеранција. 10 години и повеќе. Ја многу внимавав, еден збор да не е потребен. Поставивте неколку прашања, нека одговори Бугоевски, па потоа ќе одговорите вие, но имаме незаборавање. И оваа дебата да ја поминам во надпревар на надвикување помеѓу мене и вас, како што сме поминали предходни дебати. Доволно беше. Време е јавноста да ги слушне вистинските аргументи, а не вашите спинови, лаги и манипулации, колега. Но пеки. Значи, првата работа сакав да ја кажам е тоа, дека секогаш погрешно разбирате, но никогаш не менувате ништо во врска со тоа и како резултат на тоа ваше погрешно разбирање, стотици ако не и илјадници луѓе секојдневно трпат. Но пеки. Велите дека не сте го ставиле, дека не сте ставиле точката на за дебата бидејќи немало мнозинство во комисијата, тотално не е точно тоа. Вие одбивте да ставите на дневен ред. Имаше еден новит, дополнително да се стави точката за расправа за законот на дневен ред, без ваша согласност, бидејќи председателот тој кој што го дефинира дневниот ред. И да, во тој еден единствен случај не бевме доволно организирани да обезбедиме мнозинство. Не ве подржа ДУИ, не ве подржа Алијанса на албанците, подржа, не ве подржа ДЕСА, подржа ДУИ, не ве подржа денеска, Самка Ибраимовски. Значи, едноставно... Денеска освен... подржа ДУИ, денеска подржа и Самка Ибраимовски. Така да таа теорија значи, не ви држи. Не, ама понатам, не ви подржа, за... дали пред два месеци не подржа? Ама тоа ги ви смета да го ставите на дневен ред? Дали имавте мнозинство? Немавте мнозинство? Законот, па дискутирајте го само. Не можам да околу прашањето околу бракот за едно по едно да ги значи, дискутуваме. Причината за бракот, причината зошто дефиницијата за брак е одстранета од закон за недискриминација, бидејќи сме единствена држава каде што која дефинира брак во закон за недискриминација. Кога јас во својство на претставник на невладениот сектор во минатото и во својство на пратеник сега, ќе отидам во странство да дискутирам на тема недискриминациско право, сите се смеа кога ќе им кажавме дека во закон за недискриминација имаме дефиниција за брак.
Брак, Владко, како што несомнено знаеш, се дефинира во закон за брак и семејство, каде што е дефиниран и каде што се е заштита. А кој е вашиот закон, а ваш став личен, кој е за бракот? Треба ли бракот да остане вака како што или треба да се смени дефиницијата на брак? Јас како пратеник на Република Македонија ги почитувам сите закони, така да мојата официјална дефиниција за бракот е таа содржана во законот за брак и семејство. А кога имате намера да го тоа дојде на тема, не сте на Република, вие сте од Северна Македонија. Е сега Павле, кажете ми вашиот личен став. Извинувам, Владко, имаме и други гости. Личен став. Кој е во врска со тоа? Дали треба да има редефиниција? Личен став и тоа што вие намерно погрешно сте го разбрале во врска со мојата дискусија о собраниската говореница е дека мојата цел е на истиот начин како што оваа држава како правен систем третира дечко и девојка, треба да третира дечко и дечко и тоа сега на поле на заштита од семејно насилство, на поле на заштита од дело од омраза, на поле на права на домување, на поле на права на социјална издршка, на поле на права на здравствена заштита, односно ако ја, доколку јас би бил гей маш и моето момче се разболи од тие на интензивна нега, да имам право да влезам да го видам Владко. Јас сум имал, јас сум работел, знаеш, дека потекнувам од невладиниот сектор, поточно делоше за заштита и промоција на човековите права на ЛГБТ и луѓето. Јас сум имал случај, каде што повеќе децениски партнери, едната се разболува вечерта од една интензивна нега и другата не знае дали е жива или мртва со денови потоа. Тие се тие детали кои што ти намерно ги изоставуваш од твојата наратива. За тебе секогаш бракот е по закана, децата се по закана. Не бе, Владко. Закон за недискриминација на никаков начин не тангира брак или посвојување. Тоа е регулирано со закон за семејство и тоа не се чепка во случај. А тоа договорено доволно се тие апстрактни заговори против непостоечки пријатели, човече. Ајде доста. Ова твоја реторика резултира со говор на омраза, со злосторство од омраза и со стотици луѓе кои што биле нападнати поради својата различна сексуална ориентација и родов идентитет. И ти си седиш и имаш за право да дојдеш и да шириш некаков си морален авторитет. Со која лице, бе, Владко? Со која лице? Кога луѓето кои што тврдиш дека ги представаш, нели се ти пратеник на цела Република Македонија, која што ја велиш? Лесбејките, геј мажите, бисексуалците, трансфордовите, интерсекс лицата не се дел од таа твоја Македонија. Што треба да направи? Да не постојат? Доста човеку, доста шириш омраза. Соочи се со тоа дека закон за недискриминација ти дефинира законска еднаквост. Во случај на одбрана на правото на еднаквост. И толку ништо повеќе. Ќе ве молам да ве сочуваме нивото, контралеприка, Владко, и одиме со Дандаре. Господине Павле Богоевски, многу сте агресивен, користите вие говор на омраза, вие користите такви придавки спрема мене за кои што навистина мене ми е жал и не знам дали сум ги заслужил како колега. Господине Павле Богоевски, ова ваше викање, ова ваша нервоза, најубаво зборува за вас, за вашите каузи, за вашите политики и се останато. Јас најсмирен ве прашувам, дали сметате дека треба да имаме редефиниција на бракот, на семејството? Вие го избегнувате одговорот, го избегнува Мила Царовска, го избегнува секој од СДСМ, затоа што се знае што ама е агендата. Ама само што ви одговори, сега. Е сега, господине Павле Боевски, друга работа. Имаме различни мислења, отворете го срцето, бидете толерантен. Ако сте вие заговорник на толеранција, тогаш вие треба да покажете толеранција. Зошто ве молам да довршам. Зошто мислите господине, зошто мислите вие господине Богоевски дека ако некој во Република Македонија без разлика дали е христијан, муслиман, било која верска заедница, атеист, агностик или било што, ако смета дека бракот е заедница помеѓу еден маж и една жена и дека не треба да имаме промени во политиките на посвојањето, денеш велите дека тој човек или тие луѓе или оваа држава е полна со омраза, дискриминација и така натаму. Тоа го импутирате, Богоевски. Верам дека политичарите како вас кои што шират таа наратива се полни со омраза. Бидејќи за разлика од вашата јавност, ние имаме обврска колега за да не шириме омраза. Вие свесно пласирате дезинформации, лаги и невистини за да предизвикате чувство на нетрпеливост кон цела една група на луѓе. И тоа го правите ви 10 години. Ке ве замолам, ке ве замолам за нема да ви оставам само вие да зборите во 25 минути сме тука. Дандаровска, вие викате, вие обвинувате, вакви юришнички говори, не знам што да ви кажам. Гјорчевки, имаме можност толку колку, ако бидете малку по-парламентарни, да подискутираме околу различните аспекти. Законот регулира на вистина суштински прашања, генерално околу маргинализираните групи. Тука има сет на новитети кои што се поставуваат, но
во фокусот и во целата дебата постојано и постојано. Од сите иницирања, вклучително да не се навраќаме во 2008, кога пред визната либерализација беше вметната сексуалната ориентација па исчезна од како ја добивме визната либерализација. Зошто овие прашања предизвикуваат толку негативни реакции и емоции? Токму овој сегмент. Бидејќи, еве, тоа ќе биде и вовети кон господинот Даштевски, ако се спореди дефиницијата, односно дискриминаторската основа, сега во член 5, порано тоа беше член 3, член 3 е порано, сега е член 5, значи, единствената разлика е во зборовите. Сексуална ориентација и родов идентитет. Се друго е безмалку преслика. Не е тоа единствената разлика. Има тука разлика и во однос на лицата со попреченост. Предходниот закон имавме ментална и физичка попреченост, сега имаме и сензорна попреченост. Ги опфаќаме исто така и луѓето. Тука во таа категорија дефиницијата постојано се менуваат и радичности телоста на прашање. Исто така и тогаш беше тоа проблемот, затоа што исто така потенциравме дека и не сите луѓе со попреченост се опфатени со законот. Проблемот е дека, зборуваме за закон кој што сите ги штити од дискриминација. Ги штити и луѓето кои што имаат традиционални и што имаат нетрадиционални вредности. Ги штити и луѓето што се верници и луѓето што се атеисти. Она што беше проблемот уште во 2010 година која се донесе законот, сексуалната ориентација се најде во предлогот во Министерството за труд и социјална политика, меѓутоа на пат до собранија сексуалната ориентација беше тргната. Сега ја ставаме назад сексуалната ориентација и родовиот идентитет, значи меѓу другото затоа што на ЛГБТ луѓето им треба експлицитна заштита од дискриминација. Од друга страна и самата комисија за заштита и спречување од дискриминација постапувала по овие основи. Од друга страна ова е стандард на европското право кое што мора да го оствариме. Од пета страна сексуалната ориентација и родовиот идентитет веќе постојат во македонското законодавство. И по и тоа постојат како дискриминаторски основи. Така што небулозно да имате закон за работни односи, закон за високо образование, закон за аудио-медиумски услуги, кривичен закон и ред други повеќе од 10 закони, се да не ги набројувам, кои што ги штитат експлицитно ЛГБТ луѓето од недискриминација, нели, у сеопфатното, генералното решение, антидискриминациониот акт, ги немате овие основи. Значи, тоа е, прво, само по себе не е дозволено. Од друга страна, значи, ЛГБТ луѓето де факто страдаат од насилство и недискриминација. Од една страна, значи, и ВМРО-ДПМНЕ ги има донесено сите овие закони каде што сексуалната ориентација стоела. Од друга страна, еве сега се донеса законот за аудиовизуелни медиумски услуги. Прв закон во кој што влезе и родовиот идентитет. Како што знам, и ВМРО-ДПМНЕ го поддржува овој закон. Така што небулозно е да гласате во еден закон за, а во друг закон да гласате против. Приврзаниците на конзервативната опција предизвикува и натаму дилеми и овие сомнежи, реални, бракот. Нереални, е бракот кој е вашиот став. Бракот нема никакво значење во тоа што ќе го ставиш во закон за спречување и заштита од дискриминација. Ако ние ставиме во сите, буквално во сите закони, ако ставиме дефиниција за брак, или ја тргнеме дефиницијата од брак, тоа нема да ги легализира законите. Значи, ние имаме соседните држави вакви закони без дефиниција за брак, има донесено од предречеси десетина години. Во ниту една од овие држави ниту се легализирали истополовите бракови, ниту пак посвојувањето, ниту не стигнале ни до регистрирано партнерство да овозможат на луѓето. Значи, станува збор за манипулација и за представување на овој закон како закон за ЛГБТ луѓето. Ова не е закон за ЛГБТ луѓето. Овој закон ги штити сите граѓани од дискриминација по сите основи, во сите области. И ова треба да се потенцира и, мислам, нели, ако зборуваме за заштита на сите, ние имаме во Македонија се соочуваме со сериозни форми на дискриминација. Може ли само прашање? Се извинува, Владко, господине Даштевски, ќе ги занимарам сите други аспекти на критиките за работа на комисијата и ќе се фокусираме само на ова прашање. Се обидов да пронајдам неколку извештај и во неколку извештај на и постојниот состав на комисијата, кој особено од невладиниот сектор е жестоко критикуван за својата работа, особено од овој аспект, постојат сугестии две клучни. Значи,
проширување, првата е проширување на обсегот и втората е она што да. Ѓорчев го забележа на почетокот, а тоа е неопходноста од стручно тело. Ајде, немаме многу време во интерес на, на ова. Значи, во извештајот во 2017 велите дека и оваа година, како и предходната, главен проблем со кој се соочи комисијата е недостаток на финансиски средства. А, 2017 сте ангажирале само едно лице во секретаријатот, 2014 биле дозволени само две и така натаму. И така натаму. Стручна служба. Нема и стручна служба, бидејќи така е во закона. Забрането е да се вработува во кој. Имаме само три лица преземени од други органи, од владата, од Министерството на труд и социјала. И тоа лице кое било вработено хонорарно таа година, било затоа што една колешка беше бремена, друга болна. Да, да не навлегуваме во деталите, факт е дека сакам, тоа не значи, не сега почнавме, сега малку и да се осврнаме и на овие други прашања. Значи, овие две основи кои ги зборувате не беа спорни и ние сме работеле, како што кажате. Вие, бидејќи, затоа и веројатно не се ставени тогаш кога е носен законот, бидејќи пишува во членот 3, што го спомнавте вие, пишува и било која друга основа која е предвидена со закон или со ратификуван меѓународен договор. А овие основи се предвидени. И затоа ние сме работеле и на такви случаи, на сексуална ориентација, сме работеле и сме донесували позитивни мислења, сме работеле и на ова трансгендер, како се вика, родот идентитет. И имаме донесена одлука пред 2-3 години за трансродово лице кое не го пуштиле на базен, бидејќи тоа представува достапност до добра, пристап до добра. И секој човек, без оглед кој е човекот, има право да, да влезе било каде. И поради тоа сме работели и на мощната основа која се воведува сега како посебна основа, сегрегација. Посебно такви представки имало од областа на делот на ромите, бидејќи за тоа се и воведува тоа. И ние секаде каде што биле спречувани да влезат негаде или да направат било што, сме донесувале мислење дека постои дискриминација. Што е таа според вас? Значи, суштинска да разлика на која работа, еве искричењата значи, и натаму продолжува. На тоа одговорив на тоа прашање, сега сакам да почнем од почеток. Вие спомнавте дека нели 6-7 месеци бил законот во во ФИОКа. Овој не, закон... Реков 8 месеци, да, дел во дебата, дел под ФИОКа. Значи, одлука за да се носи законот е донесен врз основа на заклучокот на ЕКРИ од почетокот на 2016 година. Одлуката е донел министерот Диме Спасов во летото 2016 година, нели кога се врати, кога стана повторно министер и врз основа тоа се работи, па има мал прекин поради политичките настани Република Македонија, што ги знаеме сите, нели, северна. И сега, после тој прекин, доаѓа повторно до работа без да не известат нас. И ние дознаваме од страна на ОПСЕ, дека повторно се работи на законот, и на 26.10.2017 пишуваме писмо, односно донесуваме заклучок до Министерството за труд и социјала, за да донесеме добар закон. Да не носиме ваков како што е сега, да биде тој навистина усогласен со овие прописи. А што ви е проблемот? Сега ќе го објаснам сега, да објаснам се. Значи, ние и пишуваме писмо на него, читаме две страни, добре, што треба се, да се направи за да се донесе добар забелешки? Закон. Инако, овој закон е многу лош и нема многу да трае, кратко време ќе трае, бидејќи не се внесени основните забелешки. Јас две години, пред три години сум стаен во... од Европската Унија во ЕКФИНЕТ во кластерот за изеначување на постапки. Овде, например, сега се залагаат, викаат од НГО-ата, дека ние нели, не сме работеле, а сме примаре хонорари и така натаму, а сега предлагаат професионална комисија. Да. Значи, нема право за ова, а има право. Предлагаат дека ќе се прошират надлежностите, само е ставено дека ќе се занимава со и со спречување, а не само со заштита, не се прецизирани. За генералниот секретаријат, вие што го викате, ја можам да зборам цел сад што кои се лошите страни. Значи, никој не зборуваше за законот. Сите зборуваат за, е, се преоптеретија со членот 3, членот 5. Законот е многу лош и ви гарантирам, како човек што сега сум за Equality Law представник во Брисел, не се земени основните карактеристики и основните унапредувања на оваа регулатива во предвид.
затоа што пред 3 години истиот е текстот само се врти на препораките на ЕКРИ, еве ги препораките на ЕКРИ, каде што ЕКРИ препорачува овие работи што се имплементирани тогаш, меѓутоа тогаш многу работи се сменети, прво согласување на овој закон со другите закони. Но ги имаме и препораките на Венецијанската комисија дека е комисија во голема мера многу подобро од претходното. Значи понатаму ќе се согласува со другите закони. Ама не, Венецијанската не го донесува, дали е добар или не. И Венецијанската, сега Венецијанската комисија, во мислењето кое го донесува, тврди дека ако се промени составот на комисијата, се делува врз независноста на телото и џабе е донесување на било каков закон. Независноста на телото. Мислењето на Венецијанската комисија го поддржува ЕКРИ, го поддржува Советот на Европа и нас со писмо не одговара. ЕКРИ не. Добро, тело на Европска унија пишува писмо до министерката во кој кажува дека не смее да се менува составот. Министерката враќа на писмото и кажува дека има право секој од овие да конкурира повторно. ЕКВИ повторно пишува писмо до Европската комисија. Не ги исполнувате писмото. Не зборам ја за критериум. Шарени значи, во писмото, така, шарени, тоа е објаснува да се дека тоа не може да се меша. Кој што работеле на темата ги исполнуваат критериумите. Сигурно Тони Нуновски не ги исполнуваат тие критериуми. Како ќе делувате вие врз дискриминација само? Да не вулгаризираме сепак. Како ќе ги заштитите другите од дискриминација ако самите себе не можете? Реални се и забелешките од извештаите на Европската комисија. Значи, останува до крај телото, тоа е мислењето за ако се веќе на претходно Европската комисија, сепак комитет. Гледате дека не може да се услови. Момент, еден поисет. Секој комитет. Значи, понатаму, ако веќе сте вовели професионално тело, да работи, нели професионално тело му ведувате, сите држави што имаат професионално тело за заштита од дискриминација, треба тоа да води постапка, квази судска постапка, да ги повикува, да ги сослушува странките и сведоците ако е потребно, за да може да даде подобри резултати. Не може да биде професионално да не води постапки. Во Бугарија е професионално делото, ама води што зборите постапки. Се водат постапки? Збориме за законот, збориме. Ама се води еве постапката по, постапка е регулирана. Постапка се води, меѓутоа немате право да хиеринг. Тоа е главниот заклучок на Европската унија дека сите можни комисии треба да го имаат. И затоа викам ќе се смени. Ќе мора да се воведе хиеринг, тоа е сослушување на таа. И многу полесно и пообјективно се Никој не ја правил. Кој ќе одлучува по прекаршоците? Идејата е да се решат спогодбено работите овде. Со мислење ние одлучуваме, а прекаршочен совет ќе казнува. Сега имате по 3-4 прекаршоци, затоа што странките се договараат. Значи, тој прекаршочен совет нема шанса да профункционира. Ако не профункционира, како го воведувате? Вие за година, две, три... Како нема да профункционира? Па какви мислења ќе бидете... Во вашите мислења нема ни препорака, што за нас да говорим. Сега нов закон значи, ве молам, па нови закон, Не е тоа што ви сте некои. На тема дискриминација. 3,5 години сум членски, 3 години и 2 месеци на состав. Влад, јас Влад, не ги спокоја. Кратко, да не треба коментарите, да биде членка. Па, не молам да му реплицирам на Даштевски. Првен, затоа што збори дека се професионална комисија. Мислам, имаме еден куп извештај, секој комитет што извештувал. Ке добиете збор. Писмо од Европска комисија, кај што тврди дека се согласува со Венецијанската комисија. Ѓорчев, повелете. Европска комисија. Тоа е влада на Европска унија. Ние сакаме, нели, таму да влеземе.
Писмо каде што творите секој си ги бира деловите од извештајците што му одговарат, јас нема да рекомендација за демократија преку правото кој е поддржано од Европската унија и Совета на Европа. Слушаме ги за го слушаме Ѓорче Савов со кој му реплицира. За еден состанок да вземате две просечни плаќи. За тоа сте избирате писмо да ви ги напишете. Значи само една реченица е тоа. Значи во законот има само една реченица. Се во ведува секретаријат. Тоа нема во ниеден закон во Република Македонија. Со деловник може да си го реши дали во изборните закони се решава деловник секретарија? Генерален секретар одделение за меѓународни работи за односи со јавноста. За тоа не се решава во делом. Тоа се решава во закон. Ако сакаме добар закон. Систематизација ќе си направите. Ама нема систематизација зашто во закон ќе го реши. Ова е важен закон или системски закон. Многу битен или за Европска унија е важен. Ѓорче, поведете. Знаете како? Оваа страна која што себе си се нарекува прилично толерантна и така натаму, кога вака ги слуша човек колку се агресивни, како настапуваат, како викаат по луѓе, како разрешуваат, навистина многу прашања ќе се постави. Од клучните прашања кои што ги поставив, ни едно не ми е одговорен. А јас би сакал да кажам неколку работи. Прво, мислам дека апсолутно никој не е назаден во ово обштество и во оваа наша држава и никој не е нетолерантен ако смета дека бракот е заедница помеѓу маж и жени, дека не треба да имаме менување на политиката во делот на посилувањето. Извинете, ама повторно се враќате на работите кои што не се предмет на закон. Дарјовска, ве молам, немај да викате. Ве молам, немај да викате. И наместо да дискутираме за важни прашања, вас ќе ви се објаснува за брак, тоа што не е ни тема на разговор. Сакам да ја прашам. Еве Дрндаровска, вас сакам да ја прашам. Дома, вака, вие рековте во делот, значи во овој закон кој што го предлага Царовски Заев, велите родов идентитет. Така, е сега. Дали тој родов идентитет може да биде флуиден? Може, така? Може ли да биде родови идентитет флуиден? Што сакам да ја прашам? Законот ги штити од дискриминација и овие луѓе чиј родов идентитет е статичен и чиј родов идентитет е флуиден. И законот вика, ако вашиот родов идентитет е статичен или флуиден, тоа не му дава на некому на право да не ви да не да прими на работа. Ве молам. Него родовиот идентитет не треба да биде важен. Сакам да прашам за соблекувалните сега и сите за соблекувалните, сакам да прашам што е негласно прашање, мајка. Соблекувални и слични манипулации. Не, тоа се легитимни. Не се легитимни манипулации. Зашто не се легитимни? Нека си го постигнете. Возможете ми, ве молам. Повели Владко со директно прашање, кој што произлегува од законот. Е сега, значи Дрндаровска, вие сте напишале во законов флуиден родов идентитет. Нема флуиден родов идентитет. До сега имавме пол, до сега тој пол беше машки или женски. Не, имавме, Ѓорче, имавме и родов, имавме и род. Родот е социјална конструкција. Нема ништо да разрешиме. Ве молам, дозволете ми да зборувам. Дозволете ми да зборувам, да ви поставам прашање и после тоа можете да го одговорите. Значи, ве прашувам. Дали личност со флуиден родов идентитет, например, човек кој што има 70, 80 или 60 години, кој што има биолошки карактеристики на маш, дали ќе може таа личност да влезе во соблекувална каде што има девојчиња кои што имаат 5, 10 или 15 години? Дали ќе може да влезе во соблекувални во базен, во спортска сала, во туалети и така натаму? Значи, ве прашувам, дали вашиот родов идентитет, онака како што вие го поимате, може да биде флуиден, и дали лица со карактеристики на биолошки карактеристики на маш, кои што во кој се согласно со ова понатаму, второ прашање, второ прашање. Немаме време, кратко, немаме време. Ве молам. 8:10. Дали во делот на флуидиот родов идентитет сметате дека тие операции треба да бидат натовар на Министерството за здравство, односно Фондот за здравствено осигурување? Значи, дали операциите за промена на пол кои што чинат не знам колку илјади евра, не навлегува, може би подобро знаете, дали треба да бидат на сметка на даночните обврзници? И дали мислите, согласно представките кои што досега ги има добиена Комисијата за заштита од дискриминација од НВО секторот, дали треба да имаме промена на учебниците во основно образование,
во дело дека премногу се нагласува зборот мајка и татко, или пак содржините во градинките и така натаму. Дали родителите, родителите имаат право да ги воспитуваат своите деца согласно својот светоглед, своите согласно чувства, согласно учењата на МПЦ, ИВЗ, католичката црква, другите верски заедници? Дали сметате дека ако граѓаните на Македонија се приврзани кон вредностите на нашите баби и дедовци, дека е тоа анахроно, назадно, нетолерантно и така натаму? Поверете. Ние викаме, согласно законот, дека и луѓето кои што размислуваат, како што кажавте вие, анахроно или поинаку, не треба да бидат заради тоа дискриминирани. Значи, овој закон уредува спречување и заштита од дискриминација. Понатаму, значи, за бракот, еве ако збориме за европски стандарди. Европските стандарди, стандардите на правото на Европската Унија во однос на истополовите односи се на тие луѓе да им се овозможат права, како што спомна Пај. Здравствена заштита, наследни права, право да го видат својот партнер во болница, заедничко ако истиот, домување, заедничко домување и така натаму. И затоа правото, европското право предлага регистрирано партнерство. Додека, како држава, немаме обврска да овозможиме истополов брак. Од друга страна, навистина ми смета да ја заплашувате јавноста... Не, ве прашувам само. Ја заплашувате јавноста... За родовите идентитет. Не, ја заплашувате јавноста со истополовиот брак. Понатаму ја заплашувате јавноста, ја заплашувате јавноста и на тој начин ги демонизирате и дехуманизирате ЛГБТ луѓето. Ваквите ваши говори генерираат насилство. Користите, значи, говор на омраза. Ја само ве прашувам најтолерантно. Не е тоа говор на омраза. Не, апсолутно. Во 2018 година, сме имале 49 случаи на насилство од омраза кон ЛГБТ луѓе. Тоа е апсолутна 10 случаи на дискриминација. Апсолутна засуда. Извинете, прекинат. Повреди од права на полиција имаме 9, од кои што едниот е физичко насилство на полицаец кон геј дечко. И сега, према овие сите податоци, и то ова се само податоци од програмата на документирање случаи во Коалиција Маргини. Една невладна организација со 7 вработени. Од друга страна, ве молам, кажете ми, колку вакви случаи има на повреда на права на луѓето на хетеросексуалците. Поради тоа што имаат хетеросексуална ориентација. Во однос на, родовиот идентитет. Родовиот идентитет, ве подсетувам дека го гласавте за во законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Така што јас не верувам дека вие не знаете и како партија и како пратеник што родов идентитет значи. Од друга страна, објаснете го за гледачите. За гледачите. Од друга страна, велите дека полот е биолошки, нели? Меѓутоа, родот не го измисливме ние. Родот е социјална конструкција. Законот за еднакви можности на мажите и жените, кои се темели на фактот дека родот е социјална конструкција и родовите улоги се социјално детерминирани, го донесовте вие. Што значи тоа? Тоа значи дека жените немаат посебен орган за да превосмукаат и да бричат прашина. Него тие работи можат потеднакво да ги прават и мажите и жените. Тоа е разликата меѓу род и пол. А родот е социјално конструиран, не е детерминиран. Значи, родовите на... улоги се социјално конструирани. Во делот на лекции во градинки, значи, дали ради за времето, јас би сакал да ти одговорам. Јас лично мислење и тоа владата на СДСМ се обврза да го направи. Дали децата ќе им кажувате дека треба да бира свој пол? Не. Ние се залагаме за тоа сите учебници и програми школски да се модернизираат во насока на тоа да се обезбеди. Не, нема да ми влагате во збор, ве молам. Не, како што ти лажеш, да ги модернизираме зборови во уста, во учебниците, кои што ги направи ВМРО ДПМН. Имаше дискриминација. Дека има мајка и татко. Еве, Комисијата за заштита од дискриминација има утврдено дискриминација во неколку. Тоа е дискриминација, не, така? Учебници во кои што се вика дека ЛГБТ луѓето се болни, се ненормални и така натаму. Не, тоа е за тоа спориме ние. За тоа спориме ние. Имаше понатаму учебник против кој ние се боревме, граѓанско образование. Од децата се бараше да залепат слика од свадбата и да кажат пред сите на работната задача дали неговите нивните родители се во брак, дали имаат родители и така натаму. Ова се утврди како дискриминација. Значи мислите дека многу има премногу мајка и татко дека има во учебниците. Не. Јас викам дека такви задачи не треба да има, затоа што при тоа се ставаат во незгодна ситуација, односно се повредуваат чувствата на децата чии родители се разведени. Децата кои што живеат без родители. Замислите да вашите родители
родители са разведени и вие пред целиот клас да треба да, да кажувате дека, дека вашите родители са разведени и затоа вие не треба да се разведете. Ние говориме за модерно современо образование, учебниците се уште не се. Значи ке ги менјавате? Учебниците ги менјавате? Јас не можам да ги менувам. Треба да се сменат учебниците. Меѓутоа не да се кажува дека децата имаат одбор. Избор да си го сменат родовиот идентитет. Мислам, тоа е лична работа, тоа е приватна работа. Никого не можете да го наметнете да го смени родовиот идентитет или сексуалната ориентација. А операциите дали ќе бидат покриени од Фондот за здравство? За тоа треба Министерство за здравство да прашате. Јас не сум наместничка. Ќе преземе напори да бидат покриени. Да, треба да бидат покриени. Тоа е право на здравје. Учебниците, сега ќе ти говорам, те молам, во кој да зборувате зборовите. Вие заплашувате јавност, а тоа стварно е. Вие ова што го правите генерира насилство. Не, не, не. Да, вие ова што го правите, стереотипите генерираат насилство. Стереотипа да кажам мајка и татко или не знам брак, маж и жена, тоа е стереотип. Да, да, плашите јавност на со бракови. Да, плашите јавност на со бракови, со родов идентитет и со приказната за старецот што ќе влага во... А, извинете, дали ќе може да влезе? Ќе обнеме да мерите на прашање. Ќе може ли да влезе? Значи, како ќе влезе? Мислам, кој е тоа? Ако има флуиден родов идентитет, ќе може ли да влезе? Не, не се работи тука. Значи, луѓето и транслуѓето имаат нефлуиден родов идентитет. Значи, од друга страна, ако некој влезе и ден денес, мене не ми е битно, ако моето дете во соблекувално му влезе постар човек, мене не ми е битно дали е тоа маж или жена, битно ми е да се однесува тамо како што треба да се однесува, да не прави кривични дела согласно кривичниот закон. Богоест. А дали сега би сакал ти имаат право? Дали други родители имаат право за своите деца да кажат што мислат и како? Дали родителите имаат право да кажат што и како за своите деца? Дали родителите имаат право да влијаат и да кажат што имаат за дебата? Гьорчевски, имате легитимни прашања, легитимни прашања за какви права? Подиме на реклами дури до се додека не се смири малку тензијата, па се враќаме со малку повеќе ред. Добре дојдовте назад во топ тема на ваша страна и како што и најавивме законот за спречување на дискриминација и заштита од дискриминацијата, иако ги регулира правата на сите маргинализирани групи, опфаќа дузина прашања околу правата на лицата со попреченост. Сите анализи покажуваат дека она што е најприсутен вид на дискриминација првично доминира дискриминацијата по партиска, па по етничка основа, па потоа по основ на сексуална припадност и така натаму. Меѓутоа, најжестокото прашање сепак е околу регулирањето на правата на ЛГБТ и заедницата. Влегуваме во завршница, значи Богоевски, како заокружување на сите дилеми кои што беа поставени или тоа што вие го нарекувате манипулација. Неколку работи само. Значи, прво, неколку пати ја чувме тезата дека сакаме да менуваме учебници и да бришеме улогата на мајка и татко или да ја редефинираме. Еве првиот знак за манипулација. Да, треба се направи промена во учебници, меѓутоа во делот од учебниците кои што вика дека луѓето со поинаква сексуална ориентација и родов идентитет се болни и се работа на социјалната патологија да ги третира. Ни на крај памет во улогата на родителот мајка, во улогата на родителот татко или во ведување на родител 1, родител 2, како што многу пати беше зборувано во јавноста. Значи една работа која што сакаме да ја направиме целосно извртена и презентирана поинаку. После тоа со облекувалните кои што неколку пати беше отварано во јавноста. И ден денеска испред стариот закон возрасно лице не може да влезе во детска соба со обликување да се однесува како сака. Кривичниот законник, односно делото полов напад врз дете, ги штити децата од таков тип на однесување. Истиот член, истото дело ќе се однесува и на лицата кои што евентуално би го правеле тоа и по овој закон. Значи децата ќе уживаат подеднакво истата заштита. И повторно имаме свесна манипулација со нешто што не е така прикажано. Во однос на работата на комисијата, вистина е како што кажа господин Даштевски дека комисијата постапувала по одреден тип на претставки. И вистина е дека и ВМРО-ДПМН гласало закони каде што сексуалната ориентација на еден или на друг начин била спомената. Но сите тие закони, сето тоа постапување се само во три области. Првата е област на слободно движење на стоки, добри и услуги, втората е област на работните односи и третата е област на образованието. Зошто? Бидејќи Европската унија има директиви во тие области кои
што се обавезни за земјите кои што сакаат да станат членки. И тука е дволичноста на ВМРО-ДПМНЕ и на конзервативците во Македонија. Тоа што мора без проблем го прават и го кјутат, односно има 10 закони каде што има сексуална ориентација и ни на Владко Ѓорчев ни на кој било друг му сметаше, а таму каде што не е предвидена специфична обврска, бегаат од тоа, стигматизираат и шират навистина и манипулации. И да, се согласувам дека Венецијанската комисија и Европската комисија имаа забелешки за начин на промена на составот на комисијата, ама ние свесно трпиме политичка цена на тоа за сметка за весмениме вас, господине Дашевски, вашите колеги, бидејќи нашиот став е дека не само што не си ја вршите работата како што треба, туку напротив придонесувате се зголемена дискриминација во Македонија, во Република Северна Македонија. Да ве потсетам дека господине Дашевски, дека вие сте причината зошто Никола Груевски има некаква си правна аргументација да бега во Будимпешта. Вие му дававте писмоче според кое што нашиот правен систем го дискриминирал Груевски и он со тоа и со еден статус на Facebook се избега и ужива азил сега. Заради тоа сакаме да ве смениме, господине Дашевски, поради стотиците LGBT луѓе кои што трпат дискриминација, кои што сакале, а немале каде да се обратат, сакаме да ве смениме. И на крајот за прашањето, уште 10 секунди, на прашањето за толеранцијата, велите дека немаме толеранција. Господине Ѓорчев, со денови ќе разговараме на вистинските теми, ама вие постојано ги извртувате работите, ги поставувате истите нелогични прашања и ширите лаги, манипулации и нетолеранција. За тоа веќе немаме трпение. 10 години се премногу, стотици напади врз LGBT луѓе се премногу, 6 напади врз LGBT центарот за поддршка се премногу и за тоа, господине Ѓорчев, и за вашата таква реторика, јас лично немам толеранција. Дали слабостите во законот кои што ги лоциравте се и заради тоа што законот ви кажува, ова беше само да кажам, ова беше навреда за личноста моја дека не ги вршиме добро работи така натаму и да е така тоа не се кажува, не. Како не се кажува? Навреда е што се кажува точно, не се кажува. Ве молам вие сега ни испретите тука што има по минута и пол и остаете да кажеме. Значи тоа е однесувањето и затоа ги имаме овие работи бидејќи нели достапноста до јавност наша и на другата страна е многу поразлична. Сакам да кажам сега сериозни работи, значи ние сме одлучили, се спомна и Никола Груевски, тоа е човек, ние сме одлучили 10 дена пред да си оди и нема што, ние објективно за сите луѓе под еднакво одлучуваме. Ние не ни интересира нас кој што направил, не интересира дали во одреден случај има дискриминација или не. Сме одлучили за истата личност и дека нема дискриминација. Во друг случај, меѓутоа, тоа не го интересира никој затоа што етикетирање тоа е дека проблем. Тоа ќе го занемарам уште на почетокот, иако голем дел од јавноста ќе ми замери тоа што се задржиме што е проблемот со сите овие работи што кажа и пратеникот Павле сега, значи зошто некои работи не се применуваат? Затоа што препораките на ЕКРИ тие од 2016, они веќе не ни доаѓаат тука бидејќи гледаат дека ние не ги извршуваме работите како што треба. Е да се регулира, тоа е на почетокот, наводи и препораки на ЕКРИ. Да се усогласи законот за спречување и заштита од дискриминација со кривичниот законник, граѓанскиот правни акти и управно правни акти. И во таа смисла, за родовиот идентитет предвидува, ЕКРН препорачува властите да ја утврат постапките и условите за промена на полот и издавање на нови лични документи за лицата кои поминале низ обсервативен заврат на промена на полот. Како ќе го утврди? А Србија веќе има закон за тоа и кога ќе промени, дозволено е, кога ќе промени му дава тоа, да. Поесто се утврдува. Имаме и пресудата на судот од требаше прво да се усогласам. Јас да ви кажам, на овие дискусии дискутирав еднаш, зашто не се усогласуваат, они рекоа дека накнано ќе се усогласуваат. Тоа не е точно. Да. И има една постапка овде што е противуставна, затоа што го регулира поднесувањето на тужба што се регулира со закон за парнична постапка. Боре, и против закон. Значи, минута и 30 за завршок. За да функционира законот, ова не треба вака да биде напишано, него во согласно со овие директиви и препораки на ЕУ, што не се имплементирани овде. Ѓорчев. Би ги замолил што мистифицирате, а што е реално опасно? Би ги замолил гледачите длабоко да размислат за овие работи за кои што дискутираме. Пратеникот Павле Богоевска, Северна Македонија, и јас, Владимир Ѓорчев од Република Македонија, имаме многу различни мислења. Имаме различни мислења за бракот како заедница помеѓу еден маж и една жена. Имаме различни мислења во делот на политиката на посвојување. Имаме различни мислења во делот на она што може да значи или какви последици може да произлезе она што се нарекува флуиден родов идентитет, покривање на такви операции за промена на полот во делот на Министерство за здравство и
фонда за здравствено осигурување. Имаме различни мислења во делот на легализација на дрогата, во делот на легализација на проституцијата и така натаму и така натаму. Значи имаме различни мислења и ве молам имајте сенс за различните мислења, за поинаквите од себе, имајте толеранција. И не е во ред ниту Богоевски, ниту Заев, ниту Мила Царовска на луѓето кои што размислуваат различно, кои што имаат погледни како што имале за многу прашања нашите баби и дедовци или пак традиционални вредности, да добре, не им Гречев, давате законот, етикети кои што не ги заслужуваат. Отворете го своето срце, бидете толерантни, огромното мнозинство, огромното мнозинство, граѓани на Република Македонија, и христијани, и мусимани од сите националности, споделуваат овие вредности и не е во ред некој да им лепи етикети за нецивилизираност или било што. Законот, значи, вие донесовте закон за абортус, не, па вашиот министер кој што го туркаше со сите сили, сега се извини. Дарданска, ќе дојде ли ред за останатите прашања? Ние вечерва не проговоривме за хендикепираните, за лицата со попречена. Не проговоривме за ништо. Постојано, кога почнува, се отвара или прашањето за дискриминација, се врзува само за едно исто прашање. Ке повторам, Буби, значи, овој закон се врзува за ЛГБТ заедницата, благодарение на пропагандата на ВМРО-ДПМНЕ, која што е почнала уште пред донесувањето на законот. Значи, от тогаш почна и овој закон се спакува како закон за ЛГБТ луѓето, да, што вие абсолютно сте не е точно. ВМРО за секој. Да. ВМРО за секој. 30 секунди. ВМРО. Криви сте за мизогенија и хомофобија кон ЛГБТ луѓето, кој што резултирала со насилство. Да, со за тоа сте, да, криви. Наместо... Како вака не се навредувате? Зошто вака навредувате? Наместо Ѓорчев, нас зошто немате толеранција по ова? Зошто вас никој не ме прекида? А Владко, навистина имаме само нешто не е важно да ми објаснуваме, зошто сме многу лесно тешки навреди кажувате. Место вие нас да ни спрашувате зошто ние го подржуваме овој нов закон, ВМРО-ДПМНЕ треба да одговори на прашањето зошто предходно донеса килов закон, зошто во комисијата за спречување и заштита од дискриминација, зошто во комисијата за спречување и заштита од дискриминација стави непрофесионални луѓе, партиски луѓе, си ги стави партиските мегафони таму, и вие треба да кажете зошто на тој начин вие крајно недомакински ги трошавте парите на граѓаните. Значи, ние збориме, а да ве молам сега, имате 30 секунди, како 30 секунди? Ама како 30 секунди? Не можеме да ја обновиме дебата со советницима. Оно што нас не е важно како граѓански организации, овој закон доследно да се имплементира. Мира Дизел, тоа е добра кадровска политика. Апелираме исто така до владата и до СДСМ и до ДУИ како коалиција, повторно да не ни се случи истото. Односно, повторно да не се стават партиски кадри во оваа комисија. Законот, да, дава гаранции. За разлика од предходно, каде што условот беше само да имаш високо образование и 3 години какво било работно искуство, што значи дека може и архитект да бидеш 3 години, сега законот бара 5 години работно искуство во областта, 7 години во областта на човековите права и 5 години во недискриминацијата. Така што ние бараме законот доследно да се спроведе, да се донесе професионална комисија која што навистина ќе ги штити правата на сите граѓани потеднак. Јас ве благодарам сите работа, што бевте гости вечерва. Прашам една работа. Значи, зошто ни една невладина не праша зошто 3 месеци не работеше лифтот во Македонска радиотелевизија? Ама вие само што на тој 20% наоѓа комисијата за спречување и заштита. Јас ве благодарам сите за вечерашното гостување во топ тема на ваша страна, очигледно тема премногу чувствителна на која што ќе треба да одстапиме и друг простор со потрез трезвени глави и малку во посмирена атмосфера. Ви благодарам, довидување.